Без избори Штип од февруари ќе влезе во институционална криза. Изборниот законик е дециден и сѐ друго ќе биде незаконска импровизација и голема штета за општината, а посебно граѓаните, изјави кандидатот за градоначалник од СДСМ, доктор Сашо Николов. Избори мора да има заради тоа што ако немаме избори ќе влеземе во една институционална криза каде што нашиот град, мојот град ќе биде затворен во однос на институциските решенија и функционирањето. Во однос на ставот на опозицијата, односно на раководството на ова раководство на ВМРО-ДПМНЕ, да прават опструкција, да прават деструкција и да влегуваме од пандемија, економска криза во една општествена институционална криза. Во делот на изборната програма, Николов изјави дека простор за поорганизиран и подобар живот секогаш има. Ќе имаме приоритети на така наречени short term проекти кои што треба да ги изреализираме во краток временски период. Примерно продолжување на сите оние проекти кои што се во програмата од 2017 година на локалната програма што имавме како предлог за кампањата. И пред сѐ ќе биде воспоставување на подобар ред, подобра дисциплина, подобра ефективност, продуктивност на сите комунални и општествени институции кои што влегуваат под град Штип.